Да, еве го времето кога ќе ги запознаете и ќе ви ги представиме уште еднаш нашите гости, за кои што уште од рано наутро дознавте и веќе ви кажавме од прилика кои теми ќе ги обработиме, но верувам дека ќе се наметнат уште многу други прашања. Веднаш до мене од мојата десна страна професор доктор Ѓорѓе Зафировски, специјалист по ортопедска хирургија и травматологија. Докторе, добро утро, добре ни дојдовте и драго ни е што ви имаме тука во Здраво Македонија. Добро утро и добар ден, поздрав до гледачите на Канал 5. Имаме многу прашања до вас, но и препораки како може би да се заштитиме кога станува збор за она што вие го обработувате како област во медицината, но за тоа малку подоцна. До вас професор доктор Тошо Арстов од Факултетот за земјоделски науки и храна, катедра овоштарство. Убави теми, професоре, денеска. Добро утро и за вас. Добро утро и до вас, добро утро и до гледачите на Канал 5 телевизија. Ќе ја коментираме и темата која што имавме со гледачите со вас за многу кратко, но да го најавиме и нашиот трет гостин кој што е веднаш до вас, Асип Зекир, директор на Реди. Добро утро и за вас, добро ни дојдовте. Добро утро и ви благодарам за поканата. Добро ве најдов. Александра е денеска заедно со мене на оваа трпеза, со чајче ве послуживме, подоцна ако сакате може да направиме Александра и кафенце. Така, секако, бидејќи имаме навистина интересни теми и никако сите гости ги обединуваат темите за кои што ќе ги разговараме денеска и верувам ќе го задржиме вниманието на гледачите. Така, и додека траја вестите, свативме дека сите некако се надополнуваат и се поврзани. Но јас би сакала да започнам, професоре, со вас, бидејќи со гледачите во првиот дел имавме една тема која што ни гласеше вака, дека млади земјоделци на возраст од 18 до 40 години ќе можат да се јават на повикот доколку за прв пат започнуваат со земјоделска активност, дали тоа ќе биде нешто ново или веќе постоечко кое што го имале нивните предци. Па тука се постави прашањето колку младите всушност сакаат да се навратат кон земјоделството. Што мислите вие на оваа тема? Кој е вашиот личен став, да кажам, или ете согледувања, бидејќи вие многу подобро знаете ситуацијата од нас, веројатно? Секако дека треба младите да бидат опфатени во овие нови мерки, во овие нови програми, промоцијата на земјоделството да биде кон младите, дека тие всушност треба да бидат носители на самото земјоделско производство, односно да се занимаваат, бидејќи всушност сите ние треба да обезбедиме храна доволно за нас и за нашето поколение и за нашите семејства, но нели секогаш велиме и храната да ја обезбедиме и за да од неја да имаме бенефит, профит, така да секогаш новитетите и новите технологии многу по-лесно се предаваат и се промовираат кај младите. Затоа секако дека треба младите да бидат доста проактивно вклучени. Има веќе промоции доволно. Има заинтересираности на факултетите според вас, бројот дали е можеби нешто намален? Бројот на студенти, ако го следиме години наназад, еден факултет, сега 5 факултети во Македонија земјоделски. Да, и тоа. Потоа популацијата на младите, бројот на млади луѓе намален, меѓутоа последнава година повеќето од факултетите имаа некаков си надолен пат. Ние заедно со уште неколку факултети тргнавме нагоре. Не сме нешто добри, меѓутоа споредбено со претходните години веќе почнуваме пак да се враќаме наназад како интересна гранка, посебно и новите студиски програми што ги имаме, дигитално земјоделство што ја промовиравме оваа година како нова студиска програма. Доаѓаат веќе младите, има интерес да студираат. Супер. Или пак вчера баш се јавија, ние имавме и образование на кое што е акредитирано, меѓутоа не е формалното образование, она што е образование за возрастни, каде што можеше да се стекнете со сертификат за обучен овоштар. Аха, така значи кој што вчера во повикот што бил за овие млади земјоделци, вели или да е меѓу другото има образование, или да има завршено средно или факултет земјоделски или ветерина, или да има посетувано некаква ваква обука.
Па добро, тоа е убава информација во секој случај. Александра, додека се договаравме со докторот околу гостувањето, споменавме кога му кажав кои ќе бидат нели наши други соговорници, тогаш и докторот сподели едно искуство, бидејќи и земјоделците знаат да бидат за жал подложни на повреди, бидејќи таму се работи на терен, со механизација. Вие ми споделивте дека еднаш сте имале нели таков случај кога дошол повреден земјоделец. Денес земјоделците ги уживаат плодовите на механизацијата, така да доваѓа често до повреди, бидејќи некогаш тие не се доволно обучени за одредени машини со кои работат во земјоделието и може да се дојде до тешки повреди. Еден таков случај, многу години наназад, земјоделец со својот трактор, орајки, паѓа од тракторот и се повредува, доваѓа до кршење на бутната коска, кинење на главната артерија на надколеницата, до повреда на црниот дроб, и следниот ден се увидело дека циркулацијата во екстремитетот не постои и дојде до гангрена на екстремитетот, така да дојде до инфекција и сепса, мораше да се ампутира екстремитетот. За среќа, пациентот, земјоделецот остана здрав, жив и понатака се занимава со земјоделие. Меѓутоа се случуваат и такви тешки повреди. Но модернизацијата во земјоделството се надевам дека ќе ги намали бар ваквиот број на повреди. Асип, да споделиме и да доближиме вашата дејност малку до македонската јавност. Ред и рециклажа постои во Македонија долги години. Кога велиме за селекција на отпад за Македонија, секогаш се прашуваме дали воопшто постои, но ајде, колку години работите, колку е крената свеста кај македонците за селекција на отпадот со кој што вие действувате? Да, малце беше збунувачки, пошто на интрото сум најавен како извршен директор на Ред и рециклажа, сега сум како Вие директор сте Реди, но и да направиме споредбата, бидејќи и од Ред и рециклажа директорката ни беше гостинка, така да чисто и да направиме дистинкција на она што го работите. Супер. Реди како организација, регионална организација, е всушност активна од 2018 година во нашата држава и се стреми кон економско зајакнување на ромите, градење на екосистеми. Тоа го правиме преку трите главни пристапи кои што ги нарекуваме, преку организацијата која што нуди техничка подршка на претприемачите, така и професорот кога го слушнав сега баш ме заинтересира кои се програмите за сертификација на земјоделци, млади заинтересирани за тоа, затоа што имаме многу голем број на земјоделци, млади кои што мислам дека можеле да соработуваме. Супер, после емисија можете да се останете. Така, секогаш имаме обединување. Така. И во рамки на таа техничка подршка нудиме пишување на бизнис план, дигитализација и слично. Вториот пристап е преку Реди фондот, кој што финансиски ги поддржуваме овие млади или неформални претприемачи за да се го формализираат бизнисот преку микрофинансиски институции. И третиот пристап е преку Реди агрегаторите кои што всушност ги зајакнуваат заедниците преку бизниси. Еден од тие агрегатори е всушност Реди рециклажа. Јас бев и се уште сум основачот на Реди рециклажа, така, бев директор до ноември 2024 година, меѓутоа бидејќи се префрлив повеќе во организацијата и во стратешкиот дел, затоа и сега сум во организацијата. Меѓутоа за Реди рециклажа од 2020 година постои целата иницијатива, 2021 веќе почнавме со нашите активности. Можам да речам дека на почетокот се интересираноста за селекција на отпад, меѓутоа и едукацијата, свесноста беше на многу ниско ниво. Така. Во текот на овие 3 години, 4 години ние се трудиме и постигнавме добри резултати да зголемиме свесноста на граѓаните да селектираат, меѓутоа и правилно да селектираат, затоа што голем дел од граѓаните не ни знаеа дека пластиката пример не се селектира секој вид на пластика, кој вид на пластика се селектира во нашата држава и на кој начин. Така. Ги споменавте ромите и зајакнување на нивниот животен стил во се она што го прават секојдневно. Па колку вклучувањето на оние кои веќе се селектирачи на некој начин и едуцирањето направи да им создадете условно кажано професија и подобрување на стандардот на живење. Самата идеја на Реди рециклажа е поттикната всушност од неформалните собирачи на така, отпад. кои што ги имаме и ќе ги
имаме. Така е. 2019 година јас се соочив со тие потешкоти и предизвици како да ги формализираме неформалните собирачи на отпад и не видовме на еден интересен момент каде што Имаше ли отпор? Секако, од сите страни има отпор затоа што нема законска регулатива за тоа. Секаде некој нема да се согласува со нешто, нели, но ако се презентира како што треба, како вие што го направивте тоа? Меѓутоа, ние започнавме пилот активност за селекција на отпад, при тоа да воспоставиме систем за селекција на отпад и на тој начин идентификувавме еден одличен момент и одлична можност за неформалните собирачи како да се формализираат. И во текот на овие неколку години од нашето постоење веќе се над 50 неформални собирачи изфилтрирани преку нас. Супер. После нашата ангажираност со нив во однос на градење на нивните капацитети, градење на нивните вештини, они веќе имаат и други decent jobs ги викаме или други пристојни работни позиции. Така, одлично. Добро, супер ако е така. И сега, професор Арсов, би сакала да ве прашам, бидејќи знаеме дека оваа пролет можеби не е како што очекувавме, имавме една недела и малку пониски температури, па врнежи и така натаму. Ке имаме ли овошје оваа година? Каква е состојбата од терен? Што сте согледале? Еве ќе ги споменеме праските, кајсиите или може и вие да спомнете некои други. За жал, последните години сведоци сме на појава на одредени екстреми во однос на температурите, можеби тоа се климатските промени си го прават своето. Оваа пролет, дали ќе бидат тие екстреми во однос на летото, во однос на есента или во однос на пролетта, во однос на температурите или врнежите, како и да е оваа година, оваа пролет, се појавија ниски температури, после подолго време на релативно високи температури, се појавија ниски температури пред 20 на дена, чинам, кога беа во утринските часови, беа на различни места со различен интензитет и време трајање и количина, и предизвика во тој период беа најосетливи кајсиите и праските и предизвика релативно висок процент на измрзнување на цветовите или пак најосетливи се штотолку заврзаните плочи. Меѓутоа во тој период беше цветовите отворени од кајсијата или па веќе при крај со цветањето. Така да тогаш направи оштетување на тие два, позначено оштетување на тие два овошни вида. Меѓутоа продолжија времето или да биде потопло, па имаше еден период од врнежи, меѓутоа со релативно позитивни температури. Вегетацијата продолжи да се развива кај овошките, за да после одредено време се појавија екстремите кои што траеја 3 дена. Првин со снег, снежно утро, преку дента снег, снежно утро и понатаму уште 2 дена кои што беа со доста ниски температури. Кога се појави снегот и така, може да ги погледнеме и фотографиите, да, ќе си продолжите. Првиот дел од фотографиите дека говори професорот. После снегот утредента и имаше нешто оштетување, меѓутоа и имаше останато уште некои недоизмрзнати, односно бидејќи температурата беше на некои места близу нулата, некаде беше малку под нулата, но најдобро помина тој првиот ден. Вториот ден, кога веќе тоа беше вторникот, температурите на одреден дел од Македонија веќе паднаа на под нулата, -3, -4, -5, зависи каде. За да третиот ден, велевме Преспанскиот регион, каде што се речи го јаболките, помина вторникот, меѓутоа во средата беа изберени температури од -8,5 степени на некои места. После неколку дена, бидејќи веднаш во првиот момент не може да се забележи, после неколку дена правевме анализи, испитувања состојбата, иако одредени сознанија велеа одредени овошни видови, зависно од фенофазата, можеби се поосетливи, други поотпорни. За жал, има доста оштетување и таму каде што сметавме дека ќе има многу помало оштетување. Пример, во Берово, вишната имаше многу, иако беше во фенофаза, каде што треба да е поотпорна. Сметавте дека нема да биде толку, не? Има испадна. Дека има доста висок процент на измрзнување. Кај јаболкото на одредени места, како исто така поотпорно, сепак се констатира дека има измрзнување, кај крушата висок процент на измрзнување
За разлика од нив, сливата, иако беше во некоја си, велам во тие места кај што провери. Така. Иако температурата беше со можност да направи оштетување на сливата, сепак констатиравме дека тоа оштетување не е целосно, туку дека ќе има одреден неизмрзнат цвет. Но да кажеме еднозначено, процентот на измрзнати цветови Добро. не е ист со процентот на намален принос. Посебно ако тоа е до 50%. Значи, ако имате 30% измрзнати цветови... Не значи дека се е уништено? Не, и друго нешто. Ако не 30-40% ви измрзнале цветовите, тоа не значи 30-40% намален принос. Добро. Бидејќи процентот на заврзани плодови во однос на цветови, за да имаме добар род, 3 до 5, максимум 20% е доволно, зависи од овошниот вид, е доволно за да имате полна родност. Од една китка јаболко, која ќе цвета, таа цвета со 5 до 7 цвета. Доволно е за добар квалитет, добар принос, 1 до 2 да се оплодат. Докторе, вие јадете ли јаболки, вишни, кај си, што се спомнавме? Кој овоше ви е вас одмилено? Секако, овоштието е многу корисно и секој треба да го консумира постојано, бидејќи е здраво. Е полно со витамини, минерали, значи овошти и зеленчук е здрава храна, така, секој ден треба да се консумира. Да ја консумираме што повеќе. Добро, сега ќе се префрлиме на она што е нели ваша професија, повеќе од 50 години сигурно. Во книгава што ја земав пишува детска ортопедија, ќе се навратиме малку подоцна на тоа, но најпрво сакав да ве прашам кои се најчестите ортопедски заболувања и малку повеќе би сакала за остеопорозата да позборуваме, бидејќи тоа често е кај нас во Македонија. Точно така. Скелетниот систем во текот на животот доживува бројни промени и трансформации. Всушност тоа е развитокот на скелетниот систем, кој што е составен од 206 коски, 360 зглобови и 660 мускули. Вака како ќе кажеме во бројки колку изгледа некако? Не сме свесни. Тоа е една прекрасна комбинација на коските, мускулите, зглобовите, тетивите, лигаментите, кои заеднички со нервниот систем, со васкуларниот систем овозможуваат живост на организмот. Всушност, главната функција на мускулоскелетниот систем е движењето. Добро. Покрај движењето, скелетот има функција на потпора, да го даде изгледот на човекот, потоа служи за припој на мускулите, тетивите, лигаментите. Исто така е резервоар на калциум и други минерали, а служи и за хематопоеза, тоа е стварање на крвни елементи. Исто така одговорен е и за некои стварање на некои хормони кои се многу важни во организмот. Всушност, таа комбинација на мускулоскелетниот систем овозможува човек на 60 години да направи пат околу светот. Така е. Што значи повеќе од 40-50 илјади километри да помине со нозете, со рацете да направи најпрекрасни работи и благодарејќи на рацете овозможена е цивилизацијата на човекот. Меѓутоа, да, така е навистина. Да. Во какви најчести причини овие промени во текот на животот доваѓа и до разни пореметувања, почнувајќи од вродените заболувања на локомоторниот апарат, како што се вродената недоразвиеност на коковите, деформираните стапала,
искривувањето на вратот и арбетниот столб и уште многу други заболувања. Потоа, во текот на животот можни се воспаленија на мускулоскелетниот систем, на коските и зглобовите, остеомиелитис, исто така во младата возраст, и младите, така да го формулираме. Зашто младите најмногу се жалат сега, зашто повозрастните, ако повозрастните со остеопороза, дали младите можеби со кичмата имаат најмногу проблем? Да, секако дека младите имаат проблем со стапалата. Добро. Неразвиени стапала, равни стапала. Можете да си кажете ако имате некаков проблем, уште тука да направиме преглед. Со арбетниот столб, искривување, бидејќи постојано се со своите телефони и доваѓа до компјутери и така натаму, со неправилно држење на телото, со неправилно носење на тежина, доваѓа до искривување, кое може да биде вродено, а може да биде и стекнато во текот на животот. Порано, луѓето се бавеле со земјоделие, со физичка активност повеќе. Со физичка активност, со лов, така да коските на поранешните луѓе биле многу поздрави од коските на денешниве луѓе. Меѓутоа, коските треба да се превенира, да не ослабат уште од текот на самото раѓање. Ние сите знаеме дека после 10 дена по раѓањето отпочнуваме со земање на витамин Д. Децата сега пијат млеко, години, порано не било толку, нели со суплементи, зошто? Порано не се знаело дека деформитетите на локомоторниот систем, деформитетите на коските и се резултат на недостаток на Д-витамин. Предходно, пред да биде превенцијата со Д-витаминот, имало многу деформитети, искривувања на коските, сколиози, кифози, икс-нозе, О-нозе, така да денеска, ова денешно време, и лоши, но и добри работи нуди. Сега да не бидеме нели само критички настроени. Тие се скоро искоренети. Меѓутоа има некои заболувања кои што се генетски, вродени заболувања кои што не може да бидат искоренети и затоа се врши скрининг. Тоест масовно испитување на детската популација, да немаат некои деформитети на стапалата, на арбетниот столб, на градниот кош, испакнати гради, вдлабнати пилешки гради, истакнати згради и вдлабнати гради. Сето тоа може да се коригира ако навреме се постави диагноза и ако навреме се отпочне со лекување. А во текот на животот вребаат бројни опасности, особено дегенеративните заболувања, тоа е строшење на зглобовите и слабење на коските, остеопороза, кои што денеска исто така може да бидат превенирани и на некој начин да бидат излекувани. Ќе се навратиме на тоа. Да, имате прашање слободно. Да, слободно. Да го надополнам и пак као прашање професорот. Професоре, рамното стапало е најчесто генетски. Меѓутоа, велат дека може да се влијае, ако навреме се почне, со одењето боси, со практикувањето на земјоделието. Дали порано имало по-честа појава или па колку е разликата меѓу, ако нешто знаете, современото одење со обувки и одењето боси некојаш во однос на рамното стапало? Дали имате некакви сознанија и колку може да влијаеме, бидејќи кај мене, моето едно дете имаше предиспозиции за рамни стапала, меѓутоа со мое инсистирање, постојано босо, постојано одење по жежок, песок, така натаму, сега е веќе
пубертет ли е кога што мислам дека успеавме да ги вратиме во нормално? Одлично прашање. Одлично прашање. Сигурно дека за равните стопала има и генетска предиспозиција, меѓутоа детското стапало не е перфектно. Тоа во текот на времето се развива за да почне да оди на година дена, има фази. Предходно седнување, па потоа лазење, па застанување, па одење. Има специјални вежби на стапалата, тоа е добро, одење босо, правење некои вежби со прстите, со зглобовите. И во текот на тие детски години се формира стапалото. А ако го ставиме во калап, тоа не може да се развие. Затоа треба некогаш да биде детето и босо, да трча по песок, на море, на езера и така натаму, и да дојде до развиток на стапалата, бидејќи ако има равни стапала, дистрибуцијата на тежината не е подеднаква и доваѓа до болки. Децата преку ноќ плачат поради болки во самите стапала, во подколениците и така натаму. И денес повеќе децата ретко одат. Тие се во коли и така нивните стапала, нивниот локомоторен апарат не е развиен. А друго било порано кога било земјоделието, ловството, сите морале да бараат начини за храна, за опстанок и така натаму. Во целиот циклус на живење мораме да го поврзаме и отпадот, кој сакале или не влие на нашето здравје, на се она што ни се случува и на последиците кои што ги остава. Па ајде малце оптимистичка бројка на каква е селекцијата на отпадот, бар ете изминатата година, ако имате одредена статистика, и колку луѓето се свесни на, бидејќи како што и самиот професор спомена, животен циклус и може да се отпатува низ целиот свет, така и отпадот истиот, доколку не се селектира. Свесни сме колку имаме отпад во Вардар, низ улиците на Скопје и буквално на секада, а влијанието на истиот е и tekako фрапантно. На почетокот процентуално 70% имавме неправилна селекција на отпад. Што значи под неправилна? Пример, во нашата држава се селектира и се рециклира PET пластика и тоа е секојдневното шише кое што го употребуваме. Така. Или HDP пластика, тоа е тврдата пластика која што имаме прилично во детергентите, шампоните и слично. Другите пластики, како што се пластичните чашки или чашиве за смути што се, тие во нашата држава не се селектираат за жал и не се рециклираат. А ги имаме во огромен број. Да. И често пати граѓаните не се свесни за тоа, не знаат за тоа, дури јас не сум знаел пред 10 години. И кога ќе се селектира тоа во корпите, тоа всушност повторно предизвикува кај нас отпад, кој што треба дополнително да се селектира како секундарна селекција, па после тоа да се најде начин каде ќе може да се остави тој отпад. И во првата година од нашето работење имавме околу 70% на неправилна селекција на отпад. И имавме премногу потешкоти при предавање на отпадот во рециклажните центри, затоа што делумно ќе треба они повторно да го селектираат и ни го враќаат назад. Така што во текот на овие неколку години пробавме со различен вид на пристапна едукација, влијание врз свесноста на граѓаните. Сега да имаме повеќе од 65% на правилна селекција на отпад, останатите да селектираат неправилно. Месечно од изминатава година имавме околу од 2000 до 3000 килограми на пластика, која што е правилно селектирана. Останатите видови на отпад исто така. Имавме правилна селекција на отпад и воведовме и селекција на неопасен електронски електричен отпад, одвирано на тастатури, глувчиња и се што е поврзано со електрика, и имаше доста многу голема заинтересираност како би можеле да ги апциклираат овие производи, затоа што рециклирањето всушност е последната фаза од како да се справуваме со отпадот. Пред тоа треба да го спречиме, доколку има можност да го поправиме, би требало тоа да го направиме, не да го фрлиме и да купиме нешто ново. И потоа имаме апциклирање или додавање на некоја вредност, доработка, за да не заврши отпадот во рециклаж. Рециклажата е веќе менување на неговиот и облик и начин и форма на тој вид на отпад. Така, значи за да не стигне до таму, или може и некои други работи да се Да, сакате нешто да повелите? Сакам да кажам во оваа прилика дека коските страдаат
од лоша животна средина. Отрови за коските се олово, кадмиум, жива, пестициди, поливинил, пластики влегуваат во коските, ги трујат коските, ги слабеат коските и доваѓа до разни интоксикации и заболувања. Се ова што го набројавте го има и во двете области кои што ги работат, но тука би се задржала на професорот Арсов. Какви се овошјето и зеленчукот кои што ги конзумираме денеска во Македонија, бидејќи професорот ги спомена пестицидите? Колку имаме здраво овошје и зеленчук кое што можеме безбедно да го конзумираме? Законски Македонија се труди да го донесе нашата легислатива кон европските правила. И во однос на кои типови на пестициди се дозволени да се употребуваат кај нас, можеби имаме доста ригорозна листа. Значи, одлично, убаво да се велиме слушна. за официјално. Неофицијално, знаете, кај нас секогаш и секаде Дали се вршат контроли на сето тоа, се поставува пак друго прашање. Контролите се вршат. Добро. Па ќе речеме, се внесува одредени препарати кои што се дозволени на листата, се користат најчесто тие препарати, меѓутоа некојаш може да дојде некој друг препарат да се употреби кој што не е на листата на дозволени, внесувајќи од нема да посочуваме точно од кои држави, од некој од државите каде што е можно да се најде, ќе се употреба тука, меѓутоа при извоз, при контрола за велиме за органско производство, за да имате, да вие треба да добиете и сертификат, па тој сертификат во последно време се издава и врз основа на контрола во лаборатории акредитирани за тоа, така да доколку се забележи присуство на резидуи, остатоци од одредени пестициди кои што не се дозволени, во тој случај не се дозволува и извоз или пуштање во промет на тој производ. Така да велиме законски да, но некогаш за жал почесто се наоѓаат тие дупки во законот да се па и за ова веројатно. Знаете кога нешто оди на доверба, веќе во последно време ние самите си ја нарушивме довербата на еден на друг. Присуството на она кога ќе одите дека некој голем производител има нешто мало тргнато на страна, кое што често го имаше, а вика ова е за мене, ова е за продажба. Се надевам дека тоа ќе го тргнеме од свеста наша. Така. Меѓутоа треба да се потрудиме и самите кога можеме да произведеме и да внимаваме на тоа што го произведуваме. Тука ќе се надоврзам на она што го споменавме како една од темите за која што сакате да зборуваме, за урбаното овоштарство, дека сите ние можеме да започнеме од својата тераса, двор, нели тие што има двор малку им е полесно искрено. Ќе се согласите можеби со мене за разлика од оние кои што се во становите, но не е невозможно. Како рековме, да си засадиме јаготки, да си засадиме во двор кајсија, дјаболка. Како да го направиме тоа? Ајде, како да почнеме од себе? Промената од себе, од нас да почне. За урбаното земјоделство, како тренд, во последно време се зборува во европските држави, често знам да им кажам на луѓето, велам, ај присетете се во руралните средини денеска и порано, кога живеевме во куќи сите, во дворовите дали имавме борчиња, да не бидам погрешно разбран, дали имавме смреки, дали имавме некои такви зимзелени, или секој имаше слива, кајција, јаболко, некаде. Ние како деца во парковите, кога се игравме, или во локалните градини, таму имаше многу често овошки. Самоникнати или какви да беа, така. Ама вели ги крадевме или ги беревме плодовите. Да, имало од каде. Ама тоа ни оставило впечаток за нашето детство, за нашата храна. Не сме оделе да ја земеме цевката, сокчето, само да го испиеме туку, да го скинеме плодчето, па да се истегнеме, да го исправиме телото, да пробаме да ги собереме тие плодови. Затоа треба да дадеме личен пример, правин, ја велам, ние агрономите, или личен пример, дека нашите овошни дворови се овошни градини или земјоделски градини. Да дадеме пример, првин тргнувајќи од себе, да користејќи ја водата за наводнување на дворовите и парковите и тревата,
Да, убаво е трева. Меѓутоа, внатре низ тревата да ставиме одредени овошки, во одредени жардинјери да ставиме јаготки, малинки, да Ама да не ставиме... се уништуваат од друга страна. Ако има доволно, нема да се уништуваат, верувајте. Не е толку проблемот дали некој ќе го скрши едната гранка, па другата ќе истера. Ние ги уништуваме и другите работи кои што, за жал. значи и клупите во парковите се уништуваат. Меѓутоа ако ставите знаете, можеби треба да одгледуваме овошки поголеми за да ги во такви средини да се садат 2-годишни и 3-годишни. Кај нас законската регулатива вели едногодишните садници само се пуштаат во промет за овошките. Меѓутоа, пак да се вратим, освен овоштарење, во дворовите, можеме да користиме производство на градинарски култури, на зачински растенија. Тие се толку декоративни. А и овошките може да бидат декоративни. Супер, ќе продолжиме да зборуваме на оваа тема. Сме назад во студиото, уште многу прашања, но и си разговаравме за време на рекламите. Кажавме дека веројатно ќе дојдеме и кај вас, професоре. Бидејќи кажавте дека во вашиот двор нели имате многу што треба и е убаво да се прикажи за нашите гледачи. Што ни рековте конкретно дека имате од овошки, да кажеме? Но и се што имате во двор. Па дел од фотографиите што ги видовте, што ги прикажувате, ги има се. Тоа се и од кај вас. Да, така. Почнувајќи од жардинјери со јагоди, почнувајќи од мали просторчиња со малини и капини, па потоа цреши, кои ќе ви ги набројам, како ми се прија да сега и цреши и јагоди. Јаболки, круши, праски, кајси, лешници, дрен, рибизли, јапонско јаболко, смокви. Браво, браво. Треба да сме личен пример за тоа што потоа околу 40 на квадрати пластеник, кој што работи 365 дена, Значи, вие имате ли време за одмор, професоре? Немате. Зашто имам? Сабајле станете порано, ќе си завршите работа, во однос на наводнувањето автоматизирано. Да, добро, тој аспект се олеснети и работите така. Кога ќе го сакате тоа, што го работите, е лесно. Супер. Може да ги погледнеме, веќе кога кажавте фотографии, бидејќи вашите ги поделивме во два дела. Првиот дел го погледнавме во првиот дел од разговорот, сега да ги погледнеме останатите, па ќе можеме да ги искоментираме, за да уште еднаш ги поттикнеме оние кои што имаат простор, желба, исто како што кажавте, бидејќи е многу важно да си го направат ова. Овде целта беше да се прикажат измрзнувањата и фенофазите во кои што се наоѓаат така нешто од тие фотографии се растенијата. Тука што имаме на оваа фотографија? Она што некојаш еве измрзнувањето, односно не е измрзнување класично, иако температурата не била толку ниска, појавата на неоплодени цветчиња кај црешата. Значи ова е цреша. Да, ова се цреша и неоплодени цветчиња кај црешата. Заради сепак, знаете, она не е само ниската температура и врнежите во овој период може да направат штета или проблем, да. Момент да не се оплодат, ако не се оплодат, немате развиени плодови. Добро. Ова исто предпоставувам. Да, исто тоа во однос на неоплодени цветови од цреша. Еве како проверуваме измрзнување. Овде се гледа дека иако цветот од надвор бил доста оштетен, внатре оној ембрионот е жив, така да. Значи вака е кога е во ред, вака изгледа, добро. Проверка на измрзнување. Во фенофаза прокоментирав на некои од телевизиите, иако оревот е во фенофаза на слабо развиени, беше тогаш, сепак има доста измрзнување на машките цветови. Колегите од режија слушам дека имаат познавање, еден колега уште пред да кажете рече ова е орев. Браво колеги за вас. Ова е што се случи со снегот, црешите беа веќе во еве ги овие се овошки кај мене во дворот, какви се малечки на еден столб целото поставено, меѓутоа имаше доста снег. Ова се фотографиите од ниските температури. Браво. Која беше снегот? Кај црешата во која фенофаза беше? Развиена, таму се гледа и еболкото и ова е кај сијата скоро целата измрзната. Оваа година на два пати фати целосно измрзната, меѓутоа сепак како изгледаат кај сијите. Еве ги, гледате, целиот простор е чист,
за да седнеме, за да имаме, а од страната се поставени сите тие овошки, почнувајќи од тука, од крушите, значи буквално одгледување на посебен принцип за буквално како борчињата што се наредени еден до друг во шпалери, овде се наредени овошките од страната, а останатиот простор си е чист за одгледување. Така. Да можете и за друго нешто, нели, да си го тука искористите. десно се жардинјерите со јагоди, позади е пластеникот зад скриен, долу жардинјери, сите тие овошки се поставени таму. Одлично. Ова се исто фотографиите од времето на цветање и измрзнувањето што се појави од снегот. И една од вас, да ве видиме дека и на компјутер имате работа. Да. Како професор, така. Добро, се надевам дека навистина поттикнавме многу луѓе малку да подразмислат и те нешто поинакво да направат во својот живот. Доктор, од вас имаме 3-4 фотографии, повеќето се односно сите се на вашето работно место, но имаме таму еден уред на кој што веројатно ги правите вашите прегледи, па може околу тоа да ни кажете што точно може да се забележи, какви се прегледи треба да се направат за да се види евентуална, не знам, аномалија, некаков проблем и така натаму. Тука е ултрасонографијата. Добро. Која е многу корисна метода во медицината, а исто така во ортопедската хирургија и травматологијата. Помага при одредување на диагноза, дали во зглобовите има зголемена количина на течност, дали има некое воспаление, дали има повреда на некоја тетива или на некој лигамент. Сето тоа може да се види покрај прегледот, кој треба да биде систематско, аналитичен, логичен. Ултрасонографијата многу помага за да се постави точна диагноза. Потоа во ординацијата имаме исто така и апарат за мерење на остеопороза, тоест да се измери густината на коската. И тој апарат точно, прецизно одредува кој степен на остеопороза е, дали е почетна остеопороза, што се вика остеопенија, или е напредната остеопороза, или тешка остеопороза, кога има и скршеници, најчесто на пршленските тела, компресивни фрактури на пршленските тела, скршеници на вратот на бутната коска или било каде на бутната коска и скршеници на горните екстремитети, најчесто на подлактицата при паѓање. Многу полесно доваѓа до кршење на коските ако има остеопороза. Кога треба да се појде на преглед, бидејќи ние луѓето многу често занемаруваме. Еднаш, два пати ништо неми и многу често се случува да задоцниме со некој преглед. Кога еве посебно кај жените кога станува збор за остеопороза? Точно така. Кај жените остеопорозата е многу почеста и во потешка форма односно кај мажите. Причината е во тоа што во периодот на постменопауза доваѓа до нагло намалување на естрогените хормони и губење на густината на коската, така да после менопаузата скоро секоја втора жена има остеопороза, некоја форма на остеопороза, и многу лесно од мали повреди и паѓање од кревет или паѓање од столица или лизгање во станот или во кадата доваѓа до кршење. Меѓутоа може да се направи превенција, подобро да се спречи одошто да се лечи, на време да се постави диагнозата и на време да се отпочне со лекување. Ќе ви кажем еден пример, само. Ајде, да. На многу мои пациенти им кажувам дека треба да направат DEXA скен за тестирање на остеопороза. Тоа би ги чинело само 10 до 15 минути да се направи тој тест и прецизно ќе се знае
каква е состојбата на коските и доколку се потврди дека има остеопороза, каква терапија треба. Бидејќи во минатото никој не зборуваше за остеопорозата, не се знаеше за остеопорозата, но денес се почесто сме сведоци на остеопороза. Остеопорозата на почетокот не дава никакви симптоми. Тука е проблемот. Симптомите доаѓаат откако ќе дојде до кршење на некои од коскените структури, на прашленските тела, на колкот, на рачниот злоб и тогаш веќе болките стануваат неподносливи. Пациентите не можат ни да седнат, ни да станат, ни да легнат, зависни се да им даваат помош некои други. Тоа е една ужасна состојба, а истата може да се превенира. Бидејќи женските коски се понежни, послаби од машките коски, мажите добиваат остеопороза после 70-та година од животот, ретко пред тоа, а жените после 50-та година веќе треба да направат превентивен преглед со DEXA скен и да се отпочне со лекување. Бидејќи лекувањето денес постојат лекови, постојат водичи за лекување на остеопорозата, и денес не само што пациентите ќе се спасат од симптомите, туку со терапијата имаат и здрави коски до длабока старост. Ќе го подобрат квалитетот на животот сигурно. Така. Одиме со третите. Така, да видиме фотографиите и на Асип, кој што ни направи една убава ретроспектива на својот живот и живење, до она што го работите денеска, да ги погледнеме вашите фотографии, слободно коментирајте ги. Овие ми биле првите чекори, всушност, и добри ли беа првите чекори, Асип? Не ги памтам, да слушне докторот тука што ви кажале. Не ги памтам, ама најверојатно биле добри. И бидејќи денес ми е роден ден и сметав дека денеска ви е роден ден. Така, да. Нека ви е среќен роден денот, а требаше да ни кажеш, ние ќе направевме тука и некој извед Александра. И торта ќе направиме. Значи, требаше подобро да истражиме и ние, да си жив и здрав. Фала ви многу. И да, сликава ми е, не знам, фейворит, омилена ми е затоа што... Од кое мало сте? Од каде потекнувате? Каде сте родени? Во Скопје. Сам во Шуторизари сум роден и таму живеам се уште. И тоа ми биле првите чекори. Втората слика е во Берлин. Имаше еден настан организиран од Америчка амбасада, каде што се собравме сите предприемачи, бизнис сектора да речеме, од Западен Балкан, меѓутоа од Европа. Сите бизнисмени кои што имаат обрт на средства над 2 милиони, и така го формиравме бизнис клубот, да речеме, на Реди. Беше интересен настан. Тука во 2022 имавме самит организирано за прв пат он-сайт самит, бидејќи после ковид кризата. Да, тука подпишавме меморандум за соработка, каде што општината Кисела Вода ги поддржува активностите на Реди рециклажа и ни даде еден простор каде што би можеле да ги чуваме нашите електрични трицикли, меѓутоа и да ги полниме со електрична енергија. И беше интересен момент, значителен момент за сите нас, затоа што граѓаните на Кисела Вода веќе долго време го очекувале овој момент всушност на соработка. Колку останатите општини ви даваат поддршка или едноставно немаат интерес за истото? Па, уште од самиот почеток имавме доста заинтересираност како од институциите, односно локалните самоуправи, така и од граѓаните. Така што општините некако индиректен притисок осеќаат од граѓаните за да не поддржат нас. Што е ова што го гледаме? Оваа слика е од една обука со неформални собирачи на отпад и бев така премногу амбициозен за да ги однесам сите во Охрид,
беше тешко за организирање логистички, морам да признавам, затоа што дел од нив требаше да ги носат и нивните деца и требаше да ги скоординираме сите активности попратно од обуките и сесиите што ги организиравме, меѓутоа беше успешно завршена. 30 неформални собирачи се стекнале со знаење, со искуство од областа на апциклирање на производи, од компостирање, односно со биоотпад, тоа што го интересира, претпоставам, и професорот, и со фазите на селекција на отпад. Добро, додиме со следната, ева. Што гледаме тука? Тука е важен момент за нас како гледаме селфи едно и како социјално предпријатие, затоа што тогашниот председател Пендаровски ни даде почит и чест да не посети во нашата канцеларија и да позбори со нашиот тим од собирачи, каде што таа година ги именивме на зелени оператори или зелени агенти и тимот имаше можност да ги сподели нивните искуства, каков е начинот на работење со Реди и кои се нивните идни планови и чекори, затоа што Реди го сметаат сите како една привремена фаза додека да ги стекнат вештините и капацитетите за да може подоцна да преминат и кон друга пристојна работа. Така што дел од овие собирачи веќе всушност и не се собирачи, туку се веќе други професии работат. Ова е моментот кога добивме признание од Европската комисија за нашиот удел во зелената економија. Настанот беше организиран во Брисел и со овој авард или оваа награда всушност е одадена една почит кон неформалните собирачи, меѓутоа и нашите собирачи за чистотата и за заштитата на животната средина, при тоа почитувајќи ги сите правила на зелената економија. Убаво е во светот да дадеме и позитивен пример и Македонија да биде ставена на мапата на позитивни примери. Така. Оваа слика ми е една од првите јавни настани и затоа ми беше интересна да ја споделам. Колку години имате тука? Мислам дека околу 14 години. Беше јавна дебата и тоа ми биле првите чекори кон застапувањето, активизмот, да речеме и кон решавање на граѓанските проблеми кои што се соочуваме сите. И на оваа дебата имав една прилика да ја згазам таа трема, која што ја имав тогаш. Сите некогаш. Да. И како прв јавен настан беше интересно. Морам да признам дека имаше трема. Сеќавате на локацијата на темата на која што сте дебатирале? Беше поврзана со млади и со нивната инклузија во образованието, меѓутоа и во вработувањето. Да, браво, на 14 години, навистина е храбро, не секој нели се чувствува комотно, браво. Да, тоа беше мислам дебата баш од школски аспект, Супер. теоретски со аргументи, со Ова е веќе многу посериозна дебата која што ја гледаме. Да, ова беше моментот каде што за прв пат во Европскиот парламент се слушна гласот на неформалните собирачи преку мене, затоа што зборев за нивниот удел во животната средина, не само во нашата држава, туку во цел регион, каде што ние действуваме. И оваа слика е неодамна направена во Советот на Европа, каде што повторно збориме за инклузијата на ромите. Така. Уште имаме, да? Уште некоја фотографија. Да, ова е фотографијата од настанот што веќе го зборев со бизнисмените во Берлин. И сакам тука да прикажам дека покрај работењето и поттикнувањето на неформалните собирачи да се формализираат, работиме и со бизнисмени од ромската заедница кои што инвестираат и поттикнуваат. Така е. Да, и веќе се актуелни во пазарот на трудот и се компетивни. Ова е првиот апциклиран производ од нас како тим. И ромското знаме. Така. За 8 април 2022 година е апциклирано. Ова е еден пример како може да се апциклира од пластика, од пет пластика и од хартија, односно картонот што го собираат нашите собирачи. Дали е краси вашата канцеларија или на која локација е поставено ова? Да, поставено е во канцеларијата на Реди. Тоа е слика од самитот во 2022 година, каде што зборевме заедно со представници од СИДА, кои што и се наши донатори, представници исто и од другите засегнати страни,
ја зборуваме тука проблематиката, кои се предизвиците и кои се можните решенија за истите и како би можеле да имаме едно инклузивно управување со отпад. Така. А се целиме кон Европската унија и да ги почитуваме правилата кои што Европа како семејство ги не ги наложува. Па колку реди може да помогне во идно поставување и реализирање или се недостижни цели за Македонија? Стратегијата на Реди е всушност во насока на зелената агенда во Европската унија, меѓутоа и во сите стратегии за инклузија на ромите. И во тој аспект можам да речам дека програмите не се насочени баш кон тоа што се цели како еден од поставувањето на критериумите и почитување на критериумите за влез за влезот во Европа. И еден од примерите е дефинитивно зелената економија, затоа што тоа од основањето до денес постои ли разлика на почитување на овие правила и цели? Се трудиме кон тоа. Не е целосно веќе испочитувано, имплементирано, меѓутоа се трудиме и целиме кон тоа, така што мислам тоа зима време. И прашаме и професорите колку дома селектирате. Јас ви прокоментирав и на време на паузата, да, ова што го кажа господинот за пластиката и двоењето на различна пластика во мојата општина, каде што живеам, имаме секој канта за пластика и метал, назначена е дека е за 5 шишиња и за лименки, меѓутоа некогаш, освен овие шишиња од сок, вода и така натаму, знаевме, велам до сега, да ставиме и пластика која што, според господинот, не требало да ја ставаме. Она што е пластика од шампони, шишиња, од прашоци. Тоа треба да оди во друго. Сега прашањето ми е следното. Дали е подобро таму да ја ставиме или да ја ставиме во кантата за обичен отпад? Или сосема на страна во... Ама ако имате можност. Меѓутоа, бидејќи собирачите кои ќе дојдеа со контейнери, вели фрли е подобро во нормалното ѓубрево на зелената канта. Отколку кај другите пластики, да. Пластиките. Сега кој е правилно? Дали кој е подобро во конкретно случај? Кој е помало злоработава ако немаме соодветен избор, да. Веќе развиените земји веќе имаат доволно опрема за да се справат и со таков вид на пластика, која што кај нас за жал не се рециклира. Меѓутоа има неколку компании кои што ги користат буквално за апциклирање овие производи и сосема е некогаш и окей, доколку се договориме, пример, дека ни е потребна таков видна количина на пластика, да се селектираат во тие корпи. Во спротивното, и да се селектираат во нашите корпи, повторно ќе треба да се одложат во некој вид на така значи други контейнери за транспорт каде што нема да се рециклира. За жал во Македонија така. Меѓутоа се надеваме дека во иднина ќе имаме целиме кон подобро. Имаме едно прашање за доктор Зафировски, бидејќи имаме многу мајки кои што се на породилно отсуство, баби и дедовци кои што имаат внучиња. Ова прашање сигурно милион пати сте го слушнали, но ме интересира вашето мислење околу широк повој, користење на дубак. Или сега не знам дали, така се вика уште. Да. Дали сте за користење на дубак и дали сте за широк повој? Што велат вашите искуства? Видите, во минатото во Република Македонија, а и во Југославија, имаше голем број на случаеви со вродена недоразвиеност на колковите, со деформирани стапала, со искривувања на кичмите, рбетниот столб. Меѓутоа, откако дојде ултрасонографијата, како диагностичка метода, ние веднаш после раѓањето ги прегледуваме децата уште во породилиште и откриваме дали имаат вродена недоразвиеност на колковите, вродени деформирани стапала, искривување на рбетниот столб и други вродени аномалии и веднаш отпочнуваме со лекување, што во минатото не беше случај. Требаше да чекаме до 4-тиот месец да ја
направиме првата рентгенска слика на која ќе увидевме дека има недоразвиен или исчашен колк. Меѓутоа, во денешно време тој процент на недоразвиени колкови се намалува благодарејќи на сознанијата при широко повивање. Главата на бутната коска доваѓа централно во чашката и се развива самиот зглоб на тој начин. Значи, потребно е широко повивање кај граничните случаи кои што имаат недоразвиена чашка или неразвиена бутна коска и главичка на бутната коска. Потребно е широко повивање. Но, ние сме толку испраксирани со прегледите и веднаш уште клинички утврдуваме дали постои некоја вродена аномалија, дали треба или не, така да во денешно време и ги ослободуваме да не биде толку стрикно дека мора широко повивање. Тоа широко повивање дојде од Соединетите Амерички држави, бидејќи таму се раѓаат огромен број на деца и искуствата покажале дека е потребно широко повивање, бидејќи порано ги повива со повои, како фишек. Како фишек и може во таквите ситуации да дојде до исчешување на колкот, а тоа го правеле за да имаат прави коски, бидејќи се увале деформитети, криви и колена, криви стапала, криви колкови и така натаму, и затоа со повивањето мислеа дека ќе дојде до исправање на коските. Иначе широкото повивање не е штетно. Покрај широкото повивање потребно е да се прават вежби на новороденото, со раздвижување. Ме навративте неколку години наназад и мене и Александра. А за дубаците, ние не сме присталици децата да се ставаат во дубак, бидејќи тие се уште се недоразвиени. Коските им се меки и ако постојано бидат во дубакот, ќе ги искриват коските, а потоа треба долго време додека се врати во нормала изгледот на коската, формата на коската и така натаму. Може да се остави минут, 2, 3 мајката додека заврши некоја работа дома, али не да бидат постојано во дубак. Бидејќи децата се незрели и во текот на месеците, годините се развиваат и стануваат постабилни, поздрави и така натаму. Мислам дека смиривме доста гледачи во овој момент со овие ваши одговори, бидејќи имате долгогодишно искуство, така што ете, оние кои што се двумеа веќе ќе знаат што и како да направат. Професор Арсов, што можеме, бидејќи се приближуваме до крајот, што можеме да кажеме за оваа сезона, на што треба сега да се внимава и колку треба или не треба да се грижиме? Како една порака ете од вас. Каков ќе биде родот, се уште не може да се каже, бидејќи всушност тоа што е оштетено не значи дека најчесто кај коскестото овоше, таму каде што имаме измрзнување, тоа е со сигурност оштетено и намалено. Меѓутоа, и дел од оние кои што не се во првиот момент измрзнати, заради ниските температури кои што делуваат врз ембрионот, значи кој што е зачнат или не е зачнат, може да дојде до абортирање, до опаѓање, да имаме голем процент на опаѓање, кое што е индиректно причинето од ниските температури. Така да, со сигурност, што дека не измрзнаа кај сиите, знаеме. Дека најголем дел од праските измрзнаа, знаеме. Меѓутоа, кај овие коскистите останате кај цреша, каде што се уште има некои неизмрзнати цветови, кај вишната, кај сливата, каков ќе биде родот понатаму, ќе видиме. Кај јаболчестото овоше, кај јаболкото и крушата, кај крушата најголем дел се веќе ембрионите измрзнати, кај јаболките имаме делумно измрзнување на ембрионите, можеби со користење на, пак да не бидам погрешно разбран, дозволени препарати, додатоци од типот на гиберелинска киселина, од типот на биопродукти, би помогнале да се создаде момент на лажна бременост
Баш така кажано. Ако некој сега се вклучува, значи зборуваме за овошје. Да, затоа што ембриони... Лажна бременост, односно лажен зачеток, бидејќи плодот се развива кај јаболкото од надворешниот дел, за да ги зачува внатре ембрионите. Доколку немате ембриони, немате семки, плодот не се развива. Меѓутоа, на почетокот, ако му додадете стимулатори кои што всушност семето ги лачи, тоа ќе додаде овозможи да растението мисли дека има ембриони кои да ги чува и го развива плодот. Ако веќе плодот ќе се формира до одреден степен и да примети дека нема, продолжува да го расти и на крајот имаме можеби деформирани плодови, не типични, Но ќе ги имаме. но ќе имаме некаков производ. Животниот циклус е многу сличен. Но пак да и кај се вратиме. природата и кај луѓето. Ние овде сега ќе имаме овошје низ улиците, низ дворовите, таму каде што имаме по некоја овошка која што не е оштетена. Вчера поминав освен во мојата улица, во подолните улици гледам дека дури и крушата некаде кај што била поназавет во двор, Си е горе. преживела. Затоа да го Има промовираме, надеж, да има го надеж. промовираме урбаното земјоделство и урбаното воштарење, да го прифатиме како предизвик. Меѓутоа покрај Ќе славиш ли денеска, кажи ни ти пред да се испратиме, дали ќе има некаква прослава? па онака. Нешто скромно, да. Добро. Нешто скромно. Да, климатските промени дефинитивно влијаат врз ова и едно од факторите е всушност непревремената селекција на отпад. Така што може да апелираме до граѓаните да селектираат што е можно подобро и повеќе и да не го одлагаат отпадот таму каде што не треба, затоа што тоа влијае врз загадувањето, тоа влијае врз климатските промени, за после тоа ние да имаме лошо оштарство. Така што се си е некако поврзано. Сите циклуси се меѓусебно поврзани. Во нашата држава навистина има голем потенцијал за да се одгледува земјоделието и не само за домаќинствата, меѓутоа и да се започне бизнис. Затоа има програми кои што ги стимулираат младите да се вклучат во земјоделието и да Компостот е нова област во која што ќе се вклучите, но за тоа ќе ви дадеме друга прилика и можност каде што малку повеќе ќе зборуваме за она што допрва ќе го работите. Ви благодариме на се она што денеска го споделите. Благодариме. Благодариме на вас. На вас.